Добро вечер, вие сте на фреквенцијата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Премиерот Зоран Заев ги посети опожарените локалитети во Велешко. Тажни се сцените, секако што сите ги гледаме на теренот, овде во околината на езерото Младост, во близината на Велес. Јас лично и владата ја споделуваме и тагата и загрижеността со граѓаните кои завчера, за време на огнената стихија, беа соочени со опасноста да им бидат загрозени здравјето, животот, имотот, но и спомените. Сочувствувам со велешани кои за неколку часа изгубија едно од нивните омилени излетнички и рекреативни места. Дотолку повеќе е поинтензивен и гневот што го чувствувам затоа што во овој случај е сосема јасно дека ова се случило човечка небрижност и неодговорност. Сакам да изразам посебна благодарност, голема, огромна благодарност до пожарникарите од Велес, како и до нивните колеги од Скопје, Кавадарци, Неготино, Гевгелија, Прилеп, Штип, Свети Николе, кои што притрчаа и беа овде од помош. Десетици часови, без да ги штедат своето здравје и животите, овие луѓе спречија по голема катастрофа. Секако и благодарност и до армијата, до Македонски шуми, припадниците на Министерството за внатрешни работи, ЦУК, Дирекција за заштита и спасување, но најповеќе до волонтерите. Овде се Црвениот крст, но и волонтерите, ловџиите и другите кои што сите заедно придонесува да се борат со ваквата огнена стихија и со проследена од самиот ветар. Штетите и последиците се големи и долгорочни. И затоа сме должни да извлечеме и некои поуки. После вакви катастрофи, локалните самоуправи ќе мора да ги менуваат приоритетите заедно со преце приоритетите на извршната власт. На врвот мора да биде безбедноста и здравјето на граѓаните и на животната средина. Владата ќе продолжи секако да го поддржува јакнењето на капацитетите на општините, а тие ќе треба да им посветат посебно внимание на противпожарните бригади и на другите сегменти за превенција од кризи, како што рече и градоначалникот Коцевски. Противпожарните станици веќе со блок дотациите од внатрешни работи се префрлили во Министерството за одбрана и овде развиваме дополнителни капацитети за нивно јакнење и кадровско и во делот на опрема и нивно доекипирање, како што се мобилни станици, информатички технологии на располагање, но и секако и самите нивни заштитни одела, заштитни помагала и слично. Од овде воочивме дека и Дирекцијата за заштита и спасување мора да биде доволно и навремено екипирана. Синџерот на одговорност и комуникација мора да биде многу посериозен, но и она што представува цивилна заштита преку управувањето, денеска ова што го гледаме овде, покажува дека мора многу повеќе да работиме во периодот кој што предстои пред нас. На крајот, но еднакво важно како и за сите, се предходните пораки, ќе го обновиме заедно шумскиот појас околу езерото Младост и секаде каде што пожарните јазици оставија пустош, ќе никнат нови дрва, ќе расте нов живот, ќе живее младоста во Велес. Тоа е обврска на сите нас, пред се граѓаните, општината, институциите, владата, парламентот и сите. Децениите за ревитализација ќе ги претвориме во години. Мораме. Општина Велес, владата, јавното предпријатие Национални шуми ќе спроведат брз, координиран план за масовно пошумување. Ќе спроведеме максимални напори за воредно пошумување со адекватни видови садници, со што оваа територија ќе има повторно функцијата на шума со сите еколошки параметри необходни за здрава животна средина. Место на кое велешани, скопјани и сите граѓани на нашата земја повторно ќе имаат можност да доаѓаат на своето омилено излетничко место. Во буџетот, во текот ребалансот, ќе предвидиме конкретни средства. Македонски шуми имаат свои расадници, ќе ги финансираме директно. Благодарам и на допринесот кој што граѓаните ќе го дадат целиот овој период, а активно сакајќи да се вклучат во целата оваа активност, се со конечна цел, уште оваа есен, веднаш да засадиме нови садници. Верувам дека месеците ќе ги искористиме за прочистување на целиот терен, да она што може се уште да има живот во него, да се врати во живот, а сето друго мора да биде веднаш возобновено со нови соодветни садници. Ки ни кажат стручните луѓе кои се тие соодветни садници, а ние секако ќе определиме буџетски средства. Жал ми е што наместо да има додадена вредност од новиот проект од Европската Унија, поддржан преку Светска банка од 1 милион евра за развој на туризмот на Велешкото езеро, секако тоа ќе продолжи, но само ќе биде мотивација да наоѓаме комплементарни други буџетски средства за навистина
да исполниме конечната цел која што беше и на самиот проект, аплициран од Општина Велес, за да може целосно да го вратиме животот, среќата и гордоста на ова прекрасно македонско подрачје овде на територијата на Општина Велес. Советот на Општина Кавадарци денеска ја одржа 29-та седница. Стопанственикот Трајче Ристовски, Јоана Коцева од областта на хуманоста, еманципација на жената, насилството и родовата еднаквост, како и Златко Каров од сектор образование, се добитници на 7-септемвриската награда во Кавадарци. Вака одлучи денеска Советот на Општина Кавадарци на 29-та седница. Во трката за добитници на оваа највисока општинска награда за достигнувања во повеќе области, а по повод денот на ослободување на Кавадарци, учествуваат 13 субјекти, од кои 12 поединци и едно друштво. Тие беа предлог на граѓани, група граѓани и организации. Предлог кандидатите беа од повеќе области. Покрај добитниците, останатите предложени доаѓаат од повеќе сектори: заштита и унапредување на животна средина и природа, култура, општествена дејност и друго. Инаку Ристовски е кавадарченец кој со семејството живее и работи во Америка, но има и свој бизнис во Кавадарци. Негова сопруга е Јасминка Мукаетова. Ристовски беше предлог на градоначалникот Митко Јанчев. Советниците расправаа и по други точки од дневниот ред. Беше едногласно одлучено да се продолжи работното време на угостителските објекти за време на манифестацијата Тиквешки гроздобер. На седницата своје излагање имаше и градоначалникот Митко Јанчев. Од делот на првата дискусија, господинот Варгански, да, токму станува збор за иста физибилити студија од 2001 година која ше ја направена од Министерство за финанси, како дел од конзорциумот, предводен од сега ми тука пише, јас ќе го цитирам, КПА КНЕ ДУ ПОНДИ ЛАТАДА. Значи, не го пишува на македонски, го пишува пак на англиски, тоа е корпорација Кебе Кенди и Донкин ЛТД од Швейцарија, кај што е правена физибилити студијата. Ова физибилити студија ја обновуваме на некој начин заедно со Општина Демиркапија и Општина Неготино. Студијата ги има комплетно земено во обзир и акумулациите во делот на браните и изработката на електрична хидроцентрала од 1,3 мегавати и комплетно има направено истражување и земено во предвид наводнувањето на целиот тој регион, каде што има земено во тој момент колку биле лозија, колку биле житарици и така натаму. Само даваме согласност да Општина Неготино и Општина Демиркапија се отпочнат физибилити студијата, затоа што опачат дел и од нашето подрачје на Општина Кавадарци, како што го спомнавме во делот на Редјанска река и така натаму. Тошница, да, значи ова е така еден голем крупен проект, а во делот на испитувањето на заштита на животната средина има комплетна физибилити, одобрена физибилити студија, Министерството на животната средина уште 2001 година, така да мислам дека сите аспекти ќе се земат во обзир и доколку успеат во овој проект да го завршат, има и економски бенефит, има и туристички бенефит, меѓутоа има и бенефит за Општина Кавадарци во освободувањето на делот на наводата за Општина Неготино, која што некаде е околу 80 литри во секунда која што има Општина Неготино. Сакам да потенцирам, да кажам и во делот на оние точки кои што ги поминавме до сега, за донацијата на полицијата станица Кавадарци. Сами знаете како совет на градоначалник дека повеќе донации дадохме на полицијата станица, тоа беа две коли, едно комбе и сега дадохме и мотор. Со една единствена цел, да полицијата станица во Кавадарци има поголема експедитивност во интерес на граѓаните и на стопанството, да има поголема мобилност и да имаат услови за работа. Еве, знаете, сега го спремаме го злоберот, очекуваме 50-60 луѓе да ни бидат гости. Безпедноста мора да ни биде на највисоко ниво. Воедно сакам да ви информирам дека во овие 3 дена Општина Кавадарци учествуваше во гасењето на пожарот и во Велес, а синоќа исто нашите пожарникари учествуваа во гасењето на пожарот на Општина Чашка. Се пратија пред 2 сати, со по 2 возила бевме и две интервенции. Ете, едно благодарност од тие две општини Велес и Чашка добивме.
На место фестивал на пити и вино, пошумување и опрема за пожарникарите во Велес. По катастрофалниот пожар што го задеси Велес, а сега се шири во други делови од градот, каде што беше уништен растителниот и животинскиот свет, сметам дека е време за носење разумни одлуки со голема одговорност и време е за промена на приоритетите. Заради тоа одлучив на Советот на Општина Велес да му предложам оваа година да не се одржи фестивалот на велешки пити и вино. Средствата кои се предвидени во буџетот за таа намена, како и другите средства што ги предвидувавме со измените и дополнувањата на програмите кои одлучив да ги симнам од дневен ред на денешната седница, како и средствата кои ги договаравме со други поддржувачи на фестивалот на велешка пита и вино, да ги насочиме пред се кон санирање на последиците од пожарот и пошумување на оголените површини. И второ, но не помалку важно, за обезбедување на професионална опрема, лична заштитна опрема за пожарникарите со цел да бидат поефикасни во гаснењето на пожарите, за што помалку да ги ризикуваат своите животи и за набавка на други помагала со кои ќе можат полесно да се справуваат со огнените стихии. Верувам дека оваа одлука ќе ја подржат членовите на Советот на Општина Велес, а исто така посакувам и верувам дека ќе ја подржат и мнозинството граѓани на Општина Велес. Како алтернатива на фестивалот на велешки пити и вино, бидејќи некои активности веќе беа договорени, оваа година питијадата требаше да биде од меѓународен карактер. Гостите од Франција ги имаат резервирано своите билети, тие ќе бидат наши гости, како и акцијаши од цела поранешна Југославија. Ние на тој ден ќе организираме некоја поевтина алтернативна манифестација и замолиме собствениците на ресторанот во Велес тој ден да го посветат на велешката пита и вино и да поканат чалгиски оркестри во нивните ресторани, за да имаме и на тој начин македонската култура, традиција и добра песна и оро. А на денот на ударниот ден на пошумувањето, кој ќе гледаме да го поврземе и со денот на Општина Велес, негде 9 и 10 ноември, да организираме еден вид хепенинг на езерото Младост, каде што ќе пошумуваат нашите пријатели кои ќе ги поканиме од секаде и се надам дека ќе смогнеме сили сите ние да ги почестиме со по една пита, а ќе поканиме музичари и уметници бесплатно да настапат по завршување на пошумувањето. Советот на Општина Некотино утре точно напладне ќе одржи редовната 29-та седница. Утре точно напладне во големата сала на Општина Неготино ќе се одржи редовната 29-та седница на Советот на Општина Неготино со следниот дневен ред. Прва точка е предлог програмата за измени и дополнување на програмата за комунални дејности и уредување на градежно земјиште на просторот на Општина Неготино. Потоа следуваат 8 предлог одлуки и тоа предлог одлука за давање согласност на основното училиште Гоце Делчев за формирање на паралелки со помал број на ученици, за давање согласност на основното училиште Страшо Пинџур за формирање на паралелки со помал број на ученици, за давање на согласност на средното општинско училиште Свети Кирил и Методи Неготино за формирање на паралелки со помал број на ученици, за давање согласност на детската градинка Фемо Кулаков за формирање на групи со поголем број на деца. Исто така предлог одлука за одобрување на договорот за заем број 8902-МК, договорот за грант број МК кроз ССИП 2.1.1.2 за проект за подобрување на социјални услуги. Седма точка предлог одлуката за ослободување од плаќање на надоместок за уредување на градежно земјиште на катастарските парцели 8539 8665 кроз 2 и 9059 кроз 1 катастарска општина Неготино.
Осма точка е предлог одлуката за отуѓување на движни ствари, собственост на Општина Неготино. Девета точка е предлог одлуката за утврдување на цени и начин на бесплатен превоз на ученици во основното и средното образование на подрачјето на Општина Неготино. Десета точка е предлог решението за давање согласност на детската градинка Фемо Кулаков на статутарна одлука за измена и дополнување на статутот на детската градинка Фемо Кулаков и пречистен текст од статутот на детската градинка Фемо Кулаков Неготино. 11. Точка е предлог за решението за давање согласност на годишниот план за вработување за 2020 година на детската градинка Фемо Кулаков. А 12-та точка е предлог решението за давање на согласност на годишниот план за вработување за 2020 на Општина Неготино. 13-та точка е предлог решението за давање согласност на правилникот за составот и начинот на работа на Комисијата за прием на деца и утврдување на критериумите за прием на деца во детската градинка Фемо Кулаков. 14-та точка е предлог решението за давање на согласност на одлуката за утврдување на почеток и завршеток на работно време на детската градинка Фемо Кулаков. И последните две точки, 15-та и 16-та, се предлог решенијата за доделување на еднократна парична помош и за доделување на финансиски средства. Се реализираат неколку активности во Општина Неготино во соработка со Центарот за развој на Вардарски плански регион. Реализирани се неколку тековни активности на Општина Неготино во соработка со Центарот за развој на Вардарски плански регион, велат од Локална самоуправа Неготино. Општина Неготино во соработка со Центарот за развој на Вардарскиот плански регион реализираше и во теке реализација на повеќе проекти кои се од интерес за граѓаните на општината, велат од таму. Меѓу другото, во тек се активности за спроведување на проектот валоризација на културното наследство преку доуредување на спомен Костурницата со обезбедено собствено учество од 3.454.889 денари, а останатите средства во висина од 3.625.411 денари се од Министерството за локална самоуправа, Биро за регионален развој преку апликантот Центар за развој на Вардарски плански регион. Со проектот се изведуваат скали, изградба на фонтана, паркинг простор, трим патеки, пешачки патеки, летна сцена, поставување на фиксни клупи за седење и преуредување на други платформи со гранитни коцки. Дел од овој проект се и поставување електрика, водовод и комплетно хортикултурно уредување на просторот кај спомен Костурницата. Преку Центарот за развој на Вардарскиот плански регион со средства од програмата за финансиска подршка на руралниот развој, мерка подобрување на квалитетот на живот во руралните средини преку изградба на локална патна инфраструктура за поврзување меѓу две или повеќе населени места, одобрен е проект за изградба на делот патниот правец Горни Дисан Вешија во должина од 460 метри. Вредноста на инвестицијата е 9.380.932 денари, а Општина Неготино го обезбедува потребниот износ од 1.794.768 денари за ДДВ. Во теки постапка за јавна набавка, пошто ќе започне и реализацијата на овој проект. Исто така, додават од Општина Неготино, се изврши и санација на околу 400 метри од патниот правец Долни Дисан Тремник, со што се постигна целта за олеснување на пристапот на земјоделците од овој регион до земјоделско обработливо земјиште со површина од околу 600 хектари застапени претежно со лозови и овошни насади и житни култури. Еден од одобрените проекти на Општина Неготино во соработка со Центарот за развој на Вардарски плански регион е изготвување на техничка документација и ревизија на истата за изградба на јужна и северозападна обиколница во Општина Неготино, при што во тек е изработка на комплетна техничка документација за улицата новопроектирана 1, 2 и 3 со сите потребни детали. Станува збор за три потези од јужната обиколница со нивна вкупна должина од 3400 метри. Делот пак северозападна обиколница предвидува комплетна техничка документација за ново планираната обиколница од северозападниот дел од Неготино. Планираната обиколница е со должина од околу 3000 метри и приклучни патишта до постоечката сообраќајна мрежа во должина од околу 2500 метри. Вредноста на овој проект е 3.624.960 денари, обезбедени од Бирото за регионален развој, а во тек е постапка за јавна набавка која ја спроведува Центарот за развој на Вардарскиот плански регион.
Општина Неготино преку овој центар аплицираше и за проектот пристапен земјоделски патен Правец Калдрма во должина од 580 метри со средства од Агенцијата за финансиска подршка на земјоделието и руралниот развој за изградба на инфраструктура за пристап до земјоделско земјиште. Преку апликација на центарот до амбасадата на Јапонија во нашата држава се обезбедија средства со кои се изврши комплетно поставување на парно грејење во сите простории на подрачното училиште во Долни Дисан, со што после долги години ќе бидат затоплени сите простории во ова училиште, додаваат од Општина Неготино. Реакција на ВМРО-ДПМНЕ на последната пресконференција на СДСМ. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци денеска излегоа со реакција на последната пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Реакцијата ви ја предаваме во целост. Цитирам. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку бледи пресконференции се обидува да ја замајува јавноста и да го оттргне вниманието од проблемите кои секојдневно ги тиштат граѓаните на Кавадарци и Тиквешијата, а тоа е откупот на грозјето и катастрофално ниските цени кои се нудат оваа година. Бидејќи амнезијата ги има зафатено сите структури на оваа партија, сакаме да ги подсетиме господата од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија дека во општина Кавадарци се реализира комунална и инфраструктурна програма која ВМРО-ДПМНЕ ја понуди на локалните избори и со таа програма му нанесе пораз на кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за градоначалник Бетијане Китев. Ова не е прв пат Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во отсуство на проекти од централната власт да се фали со проекти од локалната власт, која што тие, како партија, во еден период од денот ја критикуваат, а во друг период покажуваат пофалби. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, колку и да се сликаат во село Ваташа и да се китат со туѓи перија, треба да знаат дека ваташани нема да им простат за националното предавство кое го извршија Заев и владата, со тоа што бугарските фашисти ги прават национални херои, подигајќи им споменици низ државата. Исто така да ги подсетиме од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, дека и покрај сите закани и уцени кои се вршија на референдумот, во Ваташа излегува помалку од 20% на истиот, со што Северна Македонија не поминува во револуционерно Ваташа и во Тиквешијата. Оваа предавничка и корумпирана власт многу скоро ќе замине од државата и ќе остане запишана во темната страна на историјата. На Република Македонија е потребна голема обнова, а таа обнова ќе ја спроведе идната влада на ВМРО-ДПМНЕ. Завршен цитат. Денес и утре уписи на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Слободни се вкупно 10.665 места. Првиот рок за упис во прва година до дипломски студии во учебната 2019-2020 година на Универзитетот Свети Кирил и Методи и Скопје ќе се одржи денеска и утре. Според конкурсот на Универзитетот Кирил и Методи, слободни се вкупно 10.665 места. Од нив во квотата за редовни студенти има 5.387 места, во квота за редовни студенти со кофинансирање на студиите 4248 места и за вонредни студенти слободни се 1030 места. На доместокот што го плаќаат редовните студенти е 200 евра, а за тие што ќе се запишат во квотата за кофинансирање или за вонредни ќе плаќаат по 400 евра. За да конкурираат за студии, кандидатите треба да имаат положено државна матура. Вториот уписен рок на Универзитетот Кирил и Методи е закажан за 12. и 13. септември, а третиот рок на факултетите каде што ќе останат слободни места е на 25. септември. Учебната година за студентите почнува на 1. октомври. На денешен ден, пред 75 години, загинал еден од првите излезани борци од Кавадарци против германскиот окупатор.
Како што подсетува историчарот Петре Камчевски од Кавадраци на денешен ден 29 август 1944 година, пред 75 години во борба против германскиот окупатор, кај селото Црквиште загинал првоборецот Коле Игнатов Подлешки. Роден бил во Кавадраци во 1922 година во земјоделско семејство, уште од млади години работел како сезонски работник во лозовиот расадник. Пред војната станал член на СКОЈ, а во 1941 година член на Комунистичката партија на Југославија за Кавадраци. Бил уапсен од бугарските власти во времето на блокадата, кога биле убиени Киро Крстев и Димче Мирчев, заедно со уште 26 кавадарчани. По ослободувањето од затворот се вклучил во 10-та македонска бригада, каде ја завршил функцијата секретар на СКОЈ во батальонот. Кои се очекувањата од новите кошаркари во составот на Евроникел за престојната сезона? Зашто се одлучив, од секојаш ми беше желба да настапам во Кавадарци. После неколку години, 3-4 години се преговараме, не преговараме. Ова година во консултација со тренерот Горан Самарджиев се договоривме, решив да настапам тука, се надам дека се ќе пройде како што треба. Екипата е супер. Сите ќе дадеме све од себе, максимум се надам дека ќе го направиме потребен резултат. Ти си добро познат на македонската кошарка, пред се како голем борец на теренот и токму она срце на терен не да. Ти е страна. Има ли шанси Евроникел годинава за високи достигнувања? Има, да. Со оглед на тоа како екипа сме, како се подготвуваме, како проаѓа овој период, мислам дека има големи шанси да дојдеме до потребната цел. Бев 4 години уработнички. Под војство на Марин Докузовски. Сега се надевам дека тоа ќе има тука допринос. Кажи ми, доби покана или како што кажа пред малку? Две години се договараме со клубот. А две години? Да. И чекаше да дојде Самарджиев за тренер? Но, за да... да, сметам дека тоа е најдобра средина за напредување. Ке те прашам и тебе исто. Според составот кој што го има Евроникел оваа сезона, има ли шанси за висок пласман? Нормално дека има шанси. Со здрава работа за све има шанси. Ма, драго ми е да сум поново во Кавадарци. Драго ми е да сум повторно во Кавадарци. Што би се рекло, јас сум ново стар играч. Предходната сезона бев тука последните два месеца и сигурно е дека имам убави спомени. Што се однесува до екипата и оваа сезона, сега не можам многу да кажам, но тоа што сум сигурен е дека пред нас е една многу долга и напорна сезона. Што се однесува до екипата, мислам дека екипата оваа година е многу добро составена, пред се од добри квалитетни играчи. Во овој момент можам да ветам дека ќе се потрудиме што подобро да се подготвиме за оваа сезона и дека напорно ќе работиме на секој тренинг. Мислам дека клубот оваа година има големи амбиции, како и ние играчите. Сигурен сум дека оваа сезона имаме големи шанси да се најдеме помеѓу шесте екипи кои ќе одат во плейофот. Во оваа прилика би ги повикал и навивачите да дојдат во што поголем број на секој надпревар и да не поддржат, бидејќи многу ќе ни значат како наш шести играч. Јас сум задоволен од оно што го видов за прв пат. Дојдов во Кавадарци, играм на позицијата 2 и 3, како бек шутер и одбранен бек. Едноставно, ако со моето залагање и со мојот ефект на теренот помогнам екипата да оди натаму, тоа би било добро. Очекувам сезонава да дадам се од себе, да го дадам максимумот, па до каде ќе стигнеме, ќе видиме. Управата за хидрометеоролошки работи информираат дека следува период на стабилно, сончево и топло време со мала до умерена облачност. Ке дува слаб до умерен североисточен ветер, кој од недела ќе го промени правецот во југоисточен. Дневната температура ќе биде во постепено благо опаѓање. Вие бевте на фреквенцијата на КТВ телевизија. Имајте пријатна вечер. We'll be right back.